Шестиот детски фудбалски турнир „Свети Атанаси Велики“, кој е во организација на Академија „Младост Тошев“, се одржа изминатиот викенд во спортската сала на Основното училиште „Крсте Петков Мисирков“ во Оризари. На турнирот учествуваа генерациите 2010 и 2014 од екипите на Осогово, Фудбал Старс Неготино и домаќинот Академија „Младост Тошев“. Во првиот натпревар за фудбалери родени 2010 година, Неготино го победи тимот на Академија „Младост Тошев“ со 1:0, а Фудбал Старс Осогово со 4:2. Во првиот натпревар за фудбалери родени 2010 година, во натпреварот за третото место, Осогово Академија „Младост Тошев“ одиграа 2:2, на пенали 2:0 за Осогово. Во финале Фудбал Старс беше поуспешен од Неготино и славеше со 3:1. Најдобар голман е Васе Јанев од Фудбал Старс, најдобар стрелец Александар Крстов од Осогово, а најдобар фудбалер Надија Лазарова од Неготино. Кај генерацијата родена 2014 година, Неготино ја победи Академија „Младост Тошев“ со 1:0, а Осогово претрпе пораз од Фудбал Старс со 0:3. Трето место го освои Осогово, која совлада екипата „Младост Тошев“ со 3:0. Финалето им припадна на Неготичани, кои против Фудбал Старс по нерешените 2:2 на пенали победија со 2:1. За најдобар голман е прогласен Дане Думов од Неготино, најдобар стрелец Ангел Арсов од Фудбал Старс, а најдобар фудбалер Ана Андонова, исто така од Фудбал Старс.